Почитувани граѓани, почитувани медиуми, повторно молк од институциите во врска со незаконското работење на Ирина Бухова. Како функционер на власта на СДСМ, Бухова е врзана со низа скандали, при што на обзнанување на последниот за очната болница си даде оставка за која вели дека ја планирала од поодамна. Почитувани граѓани, оставката на Бухова е врзана со последниот скандал за кој не спречила диво работење на приватна очна болница од центарот на Скопје, за која нејзината институција која ја раководела издала решение за забрана за вршење оперативни зафати на Промедика офталмологија, а Бухова продолжила одреден период да ги штити. Затоа не е доволно само да си поднесе оставка. Мора да се отвори случај, да се утврдат фактите и да сноси одговорност. Министерството за здравство да не молчи повеќе, туку да го испита случајот, бидејќи вака е практично соучесник. Оваа власт, предводена од СДСМ, од здравствениот систем направи вистински кошмар. Материјалниот и било каков друг интерес на функционерите кои што ги раководат институциите во здравството, им се далеку поважни од здравјето на граѓаните и непречено функционирање на системот и законите. Оставката на Ирина Бухова не значи дека ќе избега од одговорност. Одговорност мора да има за секој што се огрешил пред законот. Доколку институциите, како Министерство за здравство и останатите, кои што треба да го испитаат случајот, сѐ уште молчат, тоа значи дека и тие истите се соучесници. Благодарам.